Во текот на изминатото деноноќие на ниво на целата држава, Институтот за јавно здравје бележи 87 нови случаи на ковид-19, но градот Велес повторно не бележи ниту еден нов случај на коронавирусот. Исто така, на територијата на нашиот град не се регистрирани и нови оздравени пациенти. Според последната дистрибуција по градови, од почетокот на епидемијата има вкупно 144 ковид диагностицирани пациенти од нашиот град, а бројот на активни случаи во моментов е 30. Од Општа болница Велес известуваат дека на инфективното одделение се наоѓаат 15 пациенти, 13 од нив се потврдени позитивни пациенти на ковид-19, додека за двајца се чекаат резултати од земените брисеви. Досега од велешката болница се излечени вкупно 42 пациенти. Моментално здравствената ситуација на хоспитализираните пациенти е стабилна и никој нема потреба од кислородна поддршка. Надлежните институции строго посочуваат и апелираат до граѓаните да ги почитуваат мерките донесени од владата по препорака на Комисијата за заразни болести за носење заштитна маска, како и миење на рацете и одржување на физичка дистанца од 2 метра.